Вработените во двете компании на Македонски железници Транспорт и Инфраструктура денеска добија плата, откако во петокот штрајкуваа и блокираа дел од македонските пруги. Во синдикатот се задоволни, но велат дека проблемите во Македонски железници се подлабоки. Двете компании, според синдикалците, пропаѓаат поради лошо спроведената трансформација. Сите очекуваат трансформацијата дека која ќе се поделиме на две фирми, дека железницата конечно ќе тргне во прав правец, меѓутоа напротив, од кога се направија две фирми, почна некој ривалство меѓу менаџерите, почнува да се нарушуваат меѓучовечките односи меѓу вработените, така да и тоа е еден битен фактор, значи се дуплираат некои работни места, трошковите се зголемија. Дел од вработените при неодамнешниот штрајк отворено обвинија дека само во последната година во македонски железници биле примени 400 нови луѓе по партиски клуч. Директорите на двете фирми не сакаат да коментираат за превработеноста и за наводните партиски вработувања во железници. За министерот Инакиевски, примањето нови луѓе било подмладување на кадарот. Неопходно беше помладување на тимот. Сепак, ние редовно ги следиме извештаите од двете предпријатија, доколку има било какви индици, ќе преземеме соодветни мерки согласно закон. За трансформацијата на македонски железници, владата доби пари од Светската банка, со кои требаше да се модернизира предпријатието. Тоа се подели на две нови фирми, Транспорт, кој владата се надеваше дека ќе го даде под концесија, и Инфраструктура, која остана во државна собственост. Три години по поделбата парите се потрошени, а инвеститорите не покажуваат интерес за влез во македонски железници. Во двете компании работат близу 3000 луѓе.